Иако бројките за продажба се двојбени, БМВ не се откажува од протежирањето на своите Гран Купе модели. Посебно не кога е предизвикан од Мерцедес, заради што и серијата 2 осамна во вакво издание. Сепак, да бидеме искрени, воопшто не изгледа лошо. Напротив, со комбинирањето на четиривратната купе каросерија и најновите стилски детали добиен е навистина провокативен изглед. Динамичноста излегува од секое ќоше, но елегантноста е задржана. Меѓу лесните светла напред, за среќа, се наоѓа маска која само благо е истакната. Спортскиот изглед дополнително е нагласен со отворите за воздух и големите тркала зад кои ѕиркаат обоени клештите на сопирачките. Назад се забележува дискретниот спојлер, а под поклопецот на моторот се наоѓа скромен асортиман турбомотори. Основниот е трицилиндричен со 140 коњски сили, а на врвот е потентниот дволитарски со 306 коњи. Сосема доволен за достојни перформанси, тој воедно доаѓа и со автоматски менувач и погон на сите тркала. Меѓу двата бензинци се има сместено и еден дизел со 190 коњски сили, но најзначајното е што технички овој модел не е ништо повеќе освен новата серија 1 во друго пакување. Поставена на новата платформа со иницијален погон напред, за разлика од купе верзијата на серијата 2, која сѐ уште е чистокрвен БМВ со задни погонски тркала. Тоа малку ќе ги разочара заколнатите љубители на марката, но ќе ги израдува сите останати. Во прилог на тоа е и внатрешноста, во која сѐ е веќе видено. Сепак, богато е потполнета. Дигитална инструмент табла, инфозабавен систем кој се командува со глас и гестикулации, најнови безбедносни асистенти. И сето тоа за цена од 32.000 евра, која кај најскапата верзија се искачува двојно повеќе. За блиската иднина е најавен и хибриден модел за кој баварците ништо не кажаа.